Македонците се хранат нездраво, конзумираат брза, мрсна и пржена храна наместо традиционална македонска свежо овошје и зеленчук. Македонија располага со здрава храна и токму затоа треба да се предпочита домашната која е поквалитетна од конзервираната храна. Во земјава има пионерски чекори во едукацијата за значењето на здравиот начин на исхрана кај добар дел од населението, но сепак во предшколските и школските установи се уште отсутствува конкретно решение за вметнување на здрави оброци за учениците. Храната која се конзумира наместо на свежа се сведува на брза храна, производи полни со шекери и масти, велат нутриционистите. Се гледа дека нашата млада популација има мал проблем со здравата храна. Од тука потекнува преголемиот внес на бели пецива, преголемиот внес на заситени масти и недоволно обрнување внимание на свежа храна. Децата не консумираат доволно свеж зеленчук и свежо овошје, не консумираат исполнети житарки, полнозрнести житарки не се дел од секој оброк на дечињата во основните училишта. Посебно основните училишта ги ставам како акцент и преден план затоа што тоа што сега градиме како млада генерација е нашата иднина. Здравата исхрана полека станува тренд во Македонија. Граѓаните се свесни за потребата од водење здрав живот и здрава исхрана, но голема улога во тоа има и поскапата цена на органската храна, објаснуваат нутриционистите. Едукацијата и разговорите исто така играат голема улога во примената на здрава храна. Здравата исхрана е популярна, се создаваат и трендови кои што значат можеби здравје, можеби само минлива мода, но нашата популација дел се храни здраво, а дел е со тенденција за поздрави навики. Се надевам дека нутриционистите ќе пробудат свест кај сите и ги повикувам и сите мои колеги да разговараат и да продолжат со едукација. Податоците од програмската активност на Институтот за јавно здравје покажуваат дека се уште расте бројот на дебели деца во земјава. Зголемена телесна тежина има 43,7% од учениците во петто одделение, а 18,8% се дебели. Речиси 38% од децата на возраст од 6 до 8 години имаат зголемена телесна тежина, а 18,5% се дебели. Во градинка 29,4% од децата имаат зголемена телесна тежина, а 11,6% се дебели.